Александър Белов дълго време беше фаворит в Белград, а сега има фаворити на Валандовчанки. Белов ги полови Валандовчанки. Настапот во Валандовската дискотека TNT Викендов на Александър Белов заедно со Бекстейдж го оправда враќањето на студентот од Академијата Операција Триумф на македонската музичка сцена. Денови беше актуелен со неговиот најнов хит Една. Викендово Валандово беше актуелен со најголемите хитови од просторот на поранешна Југославија. Валандово ќе памети тоа дека бекстејдж ги пренесува најинтересните моменти од Александър Белов во TNT.